Инфлацијата оди надолу, а владините мерки се успешни, изјави министерот за економија Крешник Бектеши, повикувајќи се на денешните податоци од Државниот завод за статистика. И токму денешните податоци го потврдуваат дека сите мерки на владата, донесени по предлог на Министерството за економија, значи ли, го дале својот ефект. Иако од октомври до март разликата меѓу месеците во делот на трошоците за живот на цени на мало, посебно за храна и безалкохолни пијалоци, се движеше околу 2%, само споредбено од март претходниот месец до март месец 2023 година и април претходниот месец на 2023 година, имаме речиси повеќе од двојно намалување споредбено со другите месеци. Според Бектеши, ако се прави споредба со октомври лани и сега, состојбата е следна. Како што беше зголемување на минималната плата, зголемување на просечната плата, а секако дека зголемување и на пензиите. Ако правиме споредба од октомври претходната година, кога беше и најголемиот удар во делот на зголемување на цените на прехрамбените производи, од 31,2% како зголемување од извештајот во октомври што се објави, денеска ќе приметиме дека само од октомври претходната година до крајот на април имаме намалување на цените на прехрамбени производи со 14,7%, што е поголемо намалување од зголемувањето на платите кои се направени во овој период во нашата држава. Бектеши денеска најави дека во консултација со стопанските комори и производителите, Организацијата на потрошувачи и другите фактори, владините мерки за стабилни цени ќе продолжат и понатаму.